Како што бараат референдумско изјаснување за рудници, граѓаните ќе треба да бидат поактивни и за други проблеми во локалната заедница, да покренуваат иницијативи и да инсистираат од локалните власти истите да се решаваат. Шарковски од Центарот за локална демократија тврди дека граѓаните мора да излезат, да бидат поактивни и коректори на институциите, но и да бидат иницијатори за решавање на проблеми кои ги тишти заедницата. Референдумското изјаснување во општините од југоистокот е само една од алатките за учество на граѓаните во креирањето локални политики. Тие треба постојано да бидат иницијатори и да ги срушат бариерите на зачмаеност и партизираност на институциите, бидејќи институциите се за граѓаните, а не тие за нив, вели Шарковски. Нормално, одговорни за спроведување на сите политики се институциите, но не можеме да најдеме мана само на институциите и граѓаните треба да бараат. Не секогаш институциите знаат кои се проблемите. Овде постојат проблеми. Најголемиот секако е партизираноста на институциите. Тоа е најголемиот проблем за таа зачмаеност на граѓаните, но и многу повеќе апатичноста на граѓаните, кои што сѐ уште голем дел од граѓаните сметаат дека некој друг треба да ги реши нивните проблеми, а и механизмите кои што им стојат на располагање, законските механизми не се баш пријателски настроени кон граѓаните. Се бараат многу големи проценти за излезност, се бара многу голема и тешка процедура за да се спроведе една иницијатива. Сите овие работи кога ќе се стават на едно место, се добива ваква ситуација да граѓаните многу ретко се вклучуваат во носење на одлуки. Експертите велат дека граѓаните може да покренуваат иницијативи од областа на комуналиите, уредувањето на градежното земјиште, урбанизмот, заштитата на животната средина. Како примери ги посочуваат решавање на дивите депонии, изградба на водоводи, канализации, патишта и улици. Граѓански иницијативи може да се покренат и за изградба на капитални проекти, како што се старечки домови, детски градинки, училишта. Граѓанската иницијатива преточена во соодветно барање може да донесе само бенефит за одредена заедница на локално ниво.